Жената која за јавноста беше олицетворение на правдата, сега ќе треба да се соочи со истата, осумничена и изнесена со полиција од собствениот дом. За јавноста беше символ за правда, дојде на голема врата. Вети дека ќе се бори против криминалот и дека ќе ја донесе правдата. Во своето прво медиумско излагање, тврдеше и ветуваше дека секој предмет што ќе влезе во специјалното јавно обвинителство ќе биде законски анализиран за откривање на вистината. Очекувам голема магинарна подршка во откривање на фактичката состојба. Ето, дали ќе му се допаѓа на некој тоа или не, тоа ќе оставиме времето да покаже. Ликот на сега осомничената Катица Јанева беше распостранет на сите страни. Прогресивната младина гордо незиниот лик го печаташе на маички, доверувајќи ја целосната доверба за правда во земјава. А полицијата на поранешниот председател Иванов, со која пукаше во СЈО ја крена земјата на нозе, Шарената револуција имаше еден заеднички именител – правда, а таа почнуваше од пред СЈО. 4 години подоцна, силуетата од маичката на онаа што требаше да донесе правда на социјалните мрежи е за дрешетки. За краток временски период, специјалното јавно обвинителство плавна во јавноста како гром од ведро небо, зашто јавноста имаше огромни очекувања. По формирањето на незиниот тим, отпочна со процесирање на првите предмети во знакот на звучното Т. Првиот предмет заплива со наслов Титаник, па продолжија со шамарите во центар, тврдина, транспортер, ТНТ, трезор, топлик, тревник, талир и така натаму. Во обидот да ги расветли случаите, најде незатворена врата. Како што поминуваше мандатот, така разочарувањето кон Јанева растеше. Низата контроверзни одлуки во кои како првоосомничени ги гонеше Никола Груевски и Сашо Мијалков ја топеа довербата, но никој не ни предпоставуваше дека обвинителката што беше синоним за борба со криминалот, според сознание на јавното обвинителство станала дел од криминалниот синџир кој што се заколна дека ќе го пресече. Како што се ближеше крајот на незиниот мандат, така кулминираше заплетот во работата на специјалното јавно обвинителство. Барањето на опозицијата за незина смена го нарече политичка изјава што не држи вода, па така храбро изјави дека доколку има реизбор, повторно ќе конкурира за специјален јавен обвинител. Во истиот момент Јанева излезе и кажа дека никој не може да ја разреши. Не може да ме сменат мене, како мислите да ме сменат? Но ваквиот цврст став на Јанева не издржа, па во налетот на аферата рекет во моментите на апсењето на низиниот пријател Боки 13, таа се огласи дека депонира неотповиклива оставка. Потоа, извесен период ја снема, па беше сликана во фризерски салон како се подготвува за пресконференција. На истата конференција избегна комуникација со новинарите, но тврдеше дека е невина и дека незиното име неосновано се провлекува во јавноста. Откако заврши со пресот, Катица Јанева се упати на одмор во моментот кога во јавноста одекнаа бомбите на италијанскиот весник Ла Верита, каде на големо се слушаше за аферата рекет. И додека пукаа бомбите, Јанева се правдаше. Дали чувствувате вина? Јасне. На 15. септември 2015 година, како бомба од затворените 4 зида на клубот на пратеници, одекна името на гевгелиската обвинителка Катица Јанева, за која тогашниот премиер Никола Груевски и тогашниот лидер на опозицијата Зоран Заев си подадоа рака. 3 часа подоцна Македонија беше на нозе. Името на Катица Јанева е најпреваруваното име на интернет и најозборуваното во градот и меѓу обвинителската фела. 4 години подоцна, Катица Јанева ја знаат сите, но повторно денеска нејзиното име е на врвот во виралниот свет. Како обвинителката во која се крстеа сите од синоним за правда, падна на дното од истата, но и многу побитно, како државата ќе преживе уште еден атентат на правдата од оние кои требаше да ја чуваат.